Учитували, историята на православната църква и православната екумена, малобройни се църкви, кои оставили таков силен печат по времето и историята, како што го тоа има втиснато и остварено во Охридската архиепископија. Самиот настан, 1000 години Охридска архиепископија, веќе одзвонува во времето, но и во вечноста. Тие 1000 години длабоко се проникнати во историјата на Балканот, но најмногу во историјата на македонскиот народ. Тоа се 1000 години исполнети со црквена традиција, вера, пастирска мудрост, светост, богомудрие, со христодарованата небесна милост излејана на овој народ и ова црква. Историјата на Охридската архиепископија е историја на 10 вековна духовна црквена самостојност, независност и автокефалност, заснована на свети Климентовите црквени традиции, на тие духовни извори, на благодатната сила кој македонскиот народ со векови се напоило и укрепувало. Но не само тоа. Основањето на Охридската архиепископија пред 1000 години со сите атрибути на самостојна автокефална црква без сомнение спаѓа меѓу неговите настани, за кои длабоко сум убеден дека може да го понесе епитетот на еден светско историски настан. Времето и вековите изминати кои не делат од овој чин со сета своја историска полнота, уште повеќе го изоструваат и потврдуваат ова мислење. Текот на историјата на Охридската архиепископија покажа дека самостојност, односно автокефалност на една црква е всушност една од битните и незначајните спецификности и одлики на источната екумена и поместните цркви, кои заеднички соборно општат оваа заедница. Големиот познавач на црковното право и каноните Никодим Милош своевремено ќе напише: Вселенската екуменска црква и треба да се состои од повеќе поместни цркви, бидејќи уште апостолите поаѓаат да го проповедат Словото Божјо, односно Евангелието, основале такви цркви кои самостојно делуваат. На тие историски основи, проникната со духот и благодатта на Евангелието, обстојувала и Охридската архиепископија, денес возобновена во лицето на Македонската православна црква. Кога говориме за историскиот континуитет на Охридската архиепископија и рефлексиите на современите црквени настани, може да се навраќаме и кон една историска ретроспектива, низ која би се согледале важните настани кои ги детерминирале и оцртали историските текови, што ја овенчале со венец на екуменска црква. Тоа е така, бидејќи христијанството на македонските простори засведочено уште од првите векови по Христа преку дејността на светиот апостол Павле и неговите соработници, како и од отсвежните проповедници, како што бил свети Еразм Охридски, кој во Ликни проповеда кон крајот на третиот век. Црковните традиции на предсловенскиот Ликни ќе бидат обновени кон крајот на деветиот век со доаѓањето на свети Климент и неговиот собрат свети Наум. Во текот на наредниот век, кога Самуил ја создава својата држава и почнува да го шири своето царство, црковната организација поставува на веќе воспоставени традиции, но во согласност со потребите на неговата државна политика. Самуиловата држава воено и политички, победена во 1018 година, ќе престане да постои, но црквата и црковните традиции обстојуваат и продолжуваат. Василий II, колку и да бил суров и немилосрден во борбите со Самуил, толку визионерски далеко сежно постапува кога Самуиловата црква и незината диоцеза ги издвојува во нова црквена организација во ранги на архиепископија со статус на автокефална црква, која е потполно независна до останатите поместни цркви од Цариградската патриаршија. Василий самиот го постапува првиот архиепископ Јован Словен во Дебелско. Истиот Василий II, за да ја потврди автокефалност на Охридската архиепископија и да ја утврди незината положба и територијалната организација, издава три грамоти со кои што ги уредува правата на архиепископијата и бројот на епископите и митрополитите во незиниот состав. Токму врз легитимитетот и силата на овие побелби, Охридската архиепископија ќе го шири за јако на свето влијание на широките простори на Балканот и на редните векови. Со првата грамота на Василий II,
архиепископията са членували 17 епископи со своји парки епископски седишта. Простирајки се на юг од Епир и Тесалија до Дунав и Срем и Видин, на север и Балканските планини на исток, Охридската епископија уште со самото основање представувала молитна и влијателна црква во православната екумена. Уште од самиот почеток на својата историја и постоење, Охридската епископија е представувана како наследничка на Јустинијана Прима. Учениот епископ Михаил Деволски во драгоцените дополнување на историјата на Јован Скилица на самиот почеток на 12. век пишува. Василий II ја направи архиепископијата автокефална, како што беше во времето на царот Роман, откако дозна за наредбите на царот Јустинијан, која тој ја нарекува татковина, која тогаш го имала Кастелион за епископ. Овие преференции заедно со вештината, умешноста на архиепископите, придонесувале Охридската архиепископија да ги наживе сите државни политички творби во кои била упатена низ историјата и во кои напрекувала. Охридската архиепископија, иако не можела да ги избегнува потресите до кои доаѓала со промена на државните управи, секогаш одбранила својот статус на стара црквена институција во рамките на христијанската заедница и ги истакнувала правните основи на своето постојање. Из историјата, меѓу охридските архиепископи има учени богослови како Леон I од Ромеите, кој ќе биде еден од главните протагонисти во големата шизма, што ќе се случи во 1054 година меѓу Цариградската и Римската црква. Архиепископот Леон е познат и како титор на фреско живописот во катедралната црква Света Софија, кај што се наоѓа. Има и филозофи и книжевници, како што е архиепископот Теофилак Охридски, чии коментари и толкување на Евангелијата ќе бидат широко прифатени од христијанската црква. Меѓу архиепископите имало и Новофилакси, исклучителни познавачи на каноните и црквеното право, како што бил Димитрије Хоматијан. Овој учен архиереј е всушност најдобриот каноничар на своето време. Тој бил енергичен и авторитативен во одбраната на интересите на Охридската архиепископија. Меѓу неговите наследници имало и проповедници и споведници, меѓу кои особено се истакнува знаменитиот Константин Кавасов. Неговото делување во Охрид оставило длабока трага и спомен. Охридската средина многу рано ќе го канонизира и неговите сликани портрети како на знаменит архиерей среќаваме веќе кон крајот на 13. век. Во време на неговиот наследник Теодор, императорот Михаил VIII Палеолог до 1271 година издава познатата Простагма, со која ги потврдува сите права и привилегии на Охридската архиепископија, повикувајќи се притоа на трите основачки грамоти на Василие II. Михаил Палеолог со Простагмата уште еднаш ја истакнува целосната црквена етукона супрематија на Охридската архиепископија над според него неканонски изделените Печката и Трновската црква.